piuttosto che te come vai? Jiki Chisma che ne ho scelto con Ames sto tempo lì. Imame kapčinu za biznaci i to, čekaj. Što korespondira sa teorijata na relativa, oh my god. Abi ja sam opušten, sam prirodna šema. Da ne misliš da se stezavam. A vajte na rabotu. Da ne reću. Konja će za koje više. I? Shoot, baby, shoot. Može. Според кој, со точност од 0,023 децимали, точно се определува припадноста на одредена социјална класа. И тоа, според нивните карактеристики на несување. Сега беше окей. Бекни, бекни, че снима лента. Снима. Прашвай си, бе, човек. Би толчо ни сте да не бе, брата. Шо да кажи ме, Петре? Кој да ти кажа, бе? Како се понаша е хабадите? Ама паца има, ба? Бегайте ме на сега. И шо кей кажа, майка, кажи ми сега ти. Бегаме, брат, сега оставаме, снимаме сега. Джабе. На подпишувањето присуствуваат францускиот конзул Анри Ланлоа, турскиот конзул Ахмед Исмаил и представниците на битолскиот кабадајлук Томел Типармак, Пеце Ляпе, Јацо се чијаш. Ностоп да се дери тој. На моменти и афекта го мава. Тока шо бил од маларијата негде во... Трената кој ќе ти слези начало. Лазија кај шо бил. Може. Категоријата. Време. Е тесно поврзано... Стој. Чекај. Има сега кавадајски муавети, војска има кавадајски муавети, во тетовирање, например, има кавадајски муавети, аз ги гледам на тетовирање неколку пати. Бате до лево во лице, и за да се покажи главен, не знам то, да речам кавадаја, прај, пази ваму, јас сум овде газа и нека многу говна јаден. Кој нека се бања, нека дигне рука. Се гледаме, братче. Ајде, чао. Кабадаја. Нашите кабадаји од со време биле кабадаји.